Секој ден рипат, еве, ја пазарам во Тинес, еден артикал денеска 2 динара, утре динар, задутре 5 динари и така натаму. Не само тука, сегде. Сегде. Слушај, многу добро се снаоѓаме. Со празни џепои идемо, со празни џепои се враќаме. Цените ни се за никаде. А вамо стандардот добар, какав? Не е стандард добар. Да ви кажам отворено. Јас со 8600 пензија, струја, вода, телефон и здраво, довиџења. Нема динар да остане уопште. Ама осеќаме секој ден е различна цена. Млеко, на пример, Тетра беше, ова Здравје Радово, некаде 43. 43, сега е 45, 45, 2 денари. Значи, и битолското, вамо 3, вамо 5, значи тоа е по 2, по 3, по 5, се поскапува. А комуналите се драстично. Точна им е статистиката, ако израчунале они, и е поскапено. Скапо. Скапо? Скапо. Што ви е најскапо? Се. Се. Како, на пример? Па, кој артикал сакате поскапо? 30 динара една салата, што да ти кажем, јабуке се на по 25, 40. Вие како тоа го, цени, сметки, храна, се, како тоа на грбот го чувствувате? Е, како? А питај ме колку имам пензија. Тоа не питаш. Значи тешко? Тешко, тешко. На мојот буџет ги доживувам, меѓутоа за мене лично не се осеќа, али се гледа дека се покачени. Цените на храната кога шетате низ супермаркет, како ги чувствувате? Високи, ниски? Па, високи се за нас. Немаме примања никакви, на работа не сме. И да и високи се, нормално, да. Како се снаоѓате тогаш, живеачко? Со мака, со мака. Чесно речено. Идеме по овие фирми градежни, нешто приработуваме. Каде ти дајат пари, каде ти закрпит и така. Оној што има 1500 евра, 1000, добро живее. Оној што нема, не може да живее добро. Вие? Цените секој ден. Па исто и јас сум од тие што не можам да платам. Ние сме пензионери со два сина, работат, ама целиот трошок е на нас. Ама ни не допунеат они. Иначе само со наше не. Комуналите се многу скапи. Тоа не, парно плаќаме на 6 месеци по 12.000, по 10.